Штипското комунално претпријатие Исар годинава ќе има нови инвестиции во градската баѓа Кежовица и хортикултурно ќе го уреди просторот околу неа. Директорот на јавното претпријатие Исар пред медиумите истакна дека во кругот на бањата ќе се направи и нова фонтана, ќе се воведат и нови услуги за граѓаните и туристите кои ја посетуваат градската бања Кежовица. Овде ќе биде воведена физикална терапија, односно ќе имаме и воведено и масажа за самите гости, а во наредна фаза на самата бања ќе имаме и еден отворен базен кој што ќе биде со геотермални води, додека работиме на еден проект со Република Бугарија, со една општина од Република Бугарија, за правење на одредени мали базенчиња во самиот рит овде на самата бања, кои ќе бидат оградени и ќе бидат како едно интимно катче за сите граѓани на град Штип и пошироко. Раководителот на градската бања Кежовица Трајче Јанев вели дека со реновирањето на просторот за сместување на туристи, капацитетот им е пополнет во текот на летниот период, а имаат гости од балканските земји, но и од Далечниот исток. Ние бележиме, значи, посетеност на бањата од околу 70.000 посетители годишно. Што се однесува до гостите и сместувачките капацитети, дека нашите капацитети во летниот дел се полни и оваа година, значи, забележуваме, значи, гости од Далечниот исток. Оние кои ја посетуваат бањата и ги користат благодетите од водата на Кежовица се презадоволни. Стално доаѓаме, секој понеделник доаѓаме и водата е за мерак. Убава и базенто и чисто, хигиена за мерак е. Убава бањата, чисто за здравје, водата ни е убава, чиста, за здравје. Директорот на Штипското комунално претпријатие Бојаџиев на пресконференцијата пред медиумите потенцираше дека во изминатите 4 години интервенирано е во бањата Кежовица, со што се реновирани тушевите, инсталацијата, дограден и сместувачкиот капацитет.